Жителите на село Соколарци во општина Чешиново Облешево излегоа на мирен протест за да го искажат револтот од несовесното однесување на возачите на тешки камиони кои превезуваат глина од околниот локалитет. Велат дека камионите го уништиле патот кој минували селото, не поседуваат се ради за осигурување на товарот, возат над дозволеното ограничување и стравуваат за својата безбедност и на нивните имоти. Месец дена и нешто уште вратат по 5-6 камиона нон-стоп и неконтролирано се возе. Многу брзо. Пато се уништува, има народ тука што минат, кои се уништуват. Брзо вози е неконтролирано, селото го минат со 60-70, а од селото на ке Спанчево, на ке Кружнио, дури 80-90 вози. Многу голема брзина. Ово е населено место право. Значи асфалтот скоро, нема 2 години како е направен. Селиот е пропаднат. Нашите коли се кршат, не нивните. Никој не внимава. Секој си гледа својата работа да се заврши. Со проблемот велат ги запознале надлежните институции, но досега не добиле никаков одговор. Доколку не се преземат соодветни мерки, се заканија со радикални чекори. Ако не се преземе во кратко време, ќе го блокираме патот, ќе поставиме земјоделски машини да не се мине. Само леки коли ќе пуштаме од овде. Товарен возила не. Од компанијата Винербергер до Елвиница, која го врши искупувањето, вела дека ги поседуваат сите валидни документи за експлоатација на минералната суровина глина на локалитетот Горица 2 и село Соколарци, кои се јавно достапни. Како носител на концесијата, по завршувањето на активностите кои ќе биде наскоро, ќе се изврши увид на штетите настанати од операцијата на транспортот на глината, а по искажаното незадоволство го задолжиле изведувачот на почитување на сите законски обврски за безбедност во сообраќајот. За Сител, Трајан Ристовски.